Благодарност до ЕВН, благодарност до училиштето Михајло Пупин, кој што во соработка со градот Скопје денеска започнуваме со изградба на овој полигон за практична настава. Полигонот за практична настава ќе помогне во едукативниот центар на учениците во ова средно училиште, наместо својата практична настава да ја вршат надвор од училиштето по разни компании, тоа да го направат овдека и, како што веќе беше кажано, од самото училиште да излезат со високо ниво на едукација, стручност и спремност. Овој полигон кој што ќе овозможи непречен развој на кадар на електричари, енергетичари на енергетски системи. Наша заложба, моја заложба е ваков тип на едукација во средните училишта во Скопје да стане пракса, бидејќи на овој начин овозможуваме децата непосредно по завршувањето на своето образование на високо ниво на образованост и на едукација да можат да бидат присутни на пазарот на трудот и зошто да не, да бидат вработени и во ЕВН, да бидат вработени во некоја друга енергетска компанија. Моја заложба, наша заложба е да на децата им овозможиме квалитетно образование, на пазарот на трудот да бидат високо вреднувани и конечно својата иднина да ја бараат овде во Македонија, а не по европските земји. Благодарност уште еднаш до ЕВН, до средното училиште, до Министерството за образование, да го уфрлиме овој систем, овој начин на работа во едукативниот систем во средните училишта во градот Скопје. Благодарам.